Она што јавно го изјави Радев, а за кое потврди нашиот министер за надворешни работи Бојер Османи дека не е официјално пренесено преку дипломатските канали, преку официјалните, дека е барањето од бугарска страна, да се разговара за евентуалното отварање на уставот и впишувањето на припадниците на бугарскиот народ како една од заедниците покрај оние кои се наброени во нашиот устав. Реакцијата на премиерот Заев беше дека ние сме подготвени тоа да го направиме по примерот на Хрватска пред влезот во Европската унија. Но очигледно неговиот одговор не беше задоволителен за официјална Софија, тие побара веднаш да се разговара за таа тема. Јасно му е веројатно и на Радев, јасно му е и на службениот министер за надворешни работи дека кајна за промена на уставот, ако сакаме да ја направиме, да почнеме сега, да ја завршиме до година, ни треба две третини. Значи, јасно е дека во овој момент без гласовите на опозицијата тоа не е можно. Мислам дека тоа го знае и Мицковски. Неговата првична реакција што слуштав пред да почне кампањата беше во таков случај, ние ќе бараме реципроцитет, да бидат признаени правата на македонското малцинство. Тоа доаѓа во колизија со нивниот устав. За разлика од нашиот устав, нивниот устав е класично граѓански устав, каде што правото на самоопределување е право на граѓанинот. Ние имаме сосема поинаков концепт. И тоа во овој момент било мешање во нивните внатрешни работи. Ние, ако сме ригидни, ќе речеме дека и ова е мешање во нашите внатрешни работи. Ја сме подпишали тамо еден од тие предходните пет точки, повторно да го реафирираме тоа што е во договорот, дека нема едните и другите да се мешаме во внатрешните работи, нити ние во бугарските, нити во нашите. Но како и да е, мислам дека оваа промена, ако обстои и понатаму, може да биде една од точките за кои ние овде во Македонија треба да отвориме сериозна расправа. Што Македонија добива или евентуално што ќе изгуби ако ги започне, ако ја започне постапката за уставни измени. При тоа мора да бидеме свесни дека ако опозицијата каже сега не, кога е посилно од вчера, треба да се каже отворено од Бугарија, ние во овој момент тоа не можеме да го направиме. Но тогаш треба да бараме решение за другите отворени прашања, затоа што мислам дека не сме толку далеку од договор ако влеземе искрено, респектирајќи ги аргументите на едните и на другите. Јас се обидувам, велам, да говорам и во моите настапи овде, но и во Сопија отворено, што нам, на македонците, ни пречи и зошто е, која е најголемата пречка. Од друга страна, треба да знае и пошироката јавност, нашата јавност, што за Бугарија е непочитување на договорот. Тоа е, според нив, она што ние сме го запишале, значи тоа е дело договора, дека имаме заедничка историја. Таа заедничка историја треба преку работата на ова заедничка комисија за историски образовни прашања да има веќе некој резултат и очекува да има промени во делот учебниците и тоа отворено го кажуваат што нив им пречеше, нив им пречи што имаме една формулација што уште јас кога учев 5-6 одделение не е променета 40 и кусур години. А тоа е дека ние словените сме дошле од зад Карпатите, а дека тие дошле татари од Кавказот и дека тие се некои монголски татарски племиња. Мислам дека ако отворено разговараме, ако тоа им пречи во ученикото 6 одделение, треба да видиме како, на кој начин тоа да биде заменето по соодветен термин.